Вчера околу 15 часот и 20 минути во полиција е пријавена тепачка меѓу две жени од Велес. Надлежните известуваат дека на 17.2 околу 15 часот и 20 минути во СВР Велес било пријавено дека на улица Димитар Влахов во Велес, БД на 55 години физички ја нападнала ВП на 54 години, двете од Велес. По целосно документирање на случајот ќе биде поднесена соодветна пријава. Инаку продолжуваат и инцидентите со кучиња скитници. На 17 февруари во 12 часот и 20 минути во СВР Велес, НТ на 45 години пријавил дека на улица А. Шурков во Велес бил каснат од куче скитник. Полицијата казнуваше и во текот на изминатите 24 часа. За непочитување на уредбата за носење на лична заштита на лице, евидентирани се 35 лица. Од нив 14 во Велес, 12 во Кавадарци и девет во Неготино. Против овие лица ќе следуваат соодветни мерки, известуваат надлежните од СВР Велес.